тука се работи за нашето мислене не партийско и еколошко мислене. Вече сме за начинот на менеджирање со отпадот. Инвеститорите имаат своја визија како треба да се понатаму постапува со отпадот. Институциите на нашата држава му дале поддршка на тоа решение. И сепак имаме потреба од решение, бидејќи кажавме депониите ни се палат, тоа што ни сме 20 години назад еволутивно во нашите навики да постапуваме со неодговорни, имаме многу голем јаглероден футпринт секое семејство. Мораме да најдеме решение, а решението се вика рециклирање на отпадот. Тоест негова преработка во други суровини. Во овој случај бевме на презентацијата во општина Неготино, каде што инвеститорот ни презентира решението дека ќе се произведува биогаз, а од биогасот ќе се добива електрична енергија. Што значи дека нема беззначајно да биде фрлен или депониран отпадот, бидејќи не се работи за депонија, се работи за фабрика. И тоа е многу важно да се знае кај нашето население во Тиквешкиот регион, бидејќи на територија на општина Готино имаме една поинаква агенда и случајност кога одредени невладини структури потенцираат дека се работи за депонија, па дека не знам како ќе имало штетни последици врз здравјето и друго, и генерално се определуваат. Да, но нашето примарно мислење е доколку се тоа е така како што предвидува физибилити студијата на самиот проект, институциите се институции си го задржат својот интегритет и влијаат да се запазат сите правила и нормативи што се опишани во самата студија. И ја конкретно би потпишал со двете раци дека тоа нема да има влијание по животната средина, по здравјето, по квалитетот на лозовите наседи и така натаму.